se donese zakon za amnestija, da li su ovaj zakon se problematizira vladenje to na pravo to i se stava pod znak prašenje pravnata sigurnost? Мислам дека апсолутно има таков тип на проблеми, што е со судството, што е со неговата независност и слично. Но ова е сега политичко решение за да се направи некакво помирување, да се релативизираат тие големи тензии што се настанати во Република Македонија, особено во периодот после 2015 и кризата. И најверојатно тоа не може да помини без лузни по правниот систем. За мене што е битно? За мене е битно треба да се остави и требаше така да се тера работата судовите да си ги донеса своите одлуки, а самата амнестија и помирувањата во врска се политичка одлука. Максимално да се обезбеди независноста на судството, а ако имате политичка одлука, оти тоа е, како да ви кажам, за амнестирање, често пати го има во многу земји, тие треба толку колку што е возможно да не засегнуваат во просторот на судовите.